Немој да се плашиш, воопшто нема да те боли. И само што кажа така, луѓе, кој извади едно апаратче со намотана сајла на него цирка 15 метара. А на врвот на сајлата имаше едно окце. Ајде сега, момче младо, ти легни тука бочно, а јас благо и нежно со сондава ќе навлезам во твојот анус и ќе ги проверам цревата. А јас сето тоа додека го работам, ти ќе можеш тоа да го гледаш на ова екранче овде. Само немој да се плашиш ако сликата се зацрни, тоа значи дека сме налетале на некоја тулумба, да не кажам говно. Нели се работи за анален отвор, само релаксирано. И ја, пошто логиката ми е појака страна, одма ја врзуем работава и викам: „Докторов сака да ми ја уштека оваа кабелскава у гзов и да гледа директен пренос на ова екранчево горе.“ Значи, отиде невиноста на стари години и тоа у директен пренос ко на Олимписки игри. Прво падна крв, после дефлорација и на крајот гзот ќе ти влезе у промет. Само шо ако ми се уарни? Добро, викам, ако се мора, се мора, здравје е у питање. Ја легнуем бочно, он ми ја мести сондата позади и само онака жбрц. Не дишам. Он уште толку. Жбрц. Еј, докторе, бе. Па ова е било супер, бе, ич не болело, бе. Песна. Уште да запеам и Евровизија да врши директен пренос од аналите. И таман мислев ќе поминам со лесно, леле, кога почна да шета со тоа змијата по цревата. Абе, луѓе, кога ме обли една студена пот, викам, чекај бе да станам од креветов да заминам, али тогаш ми текна дека у гзов имам инсталирано 3 Макс и дека покрај слика и тон можам и да сурфам по тоа кабелот.